Нова епизода во нова среда. Среда за среќна, што би се рекло. И денеска го анализираме светот што не збунува, но и луѓето и нивните навики, нелогичности и оние навидум нормални работи за кои не сме ни свесни дека ги правиме. Предпоставувам погодувате денешната тема суеверието, глобалниот јазик на несигурноста. Во што верувам? Зошто верувам? И што тоа зборува за нас? Добре дојдовте во реалити чек. Овде реалноста не е завршено приказна. Суеверие, именка, среден род. Верување во надприродното и во ритуали со цел да се привлече среќа или да се спречи несреќа. И толку е дефиницијата. Малку зборови, а многу надприродни сили кои постојано ја чекаат секоја наша потенцијална грешка. Нема рационална, ниту научна подкрепа. И што можете да направите да се заштитите од она што ве плаши? Останете со нас. Сега веќе без друго е малер да го прекинете видеото. Прејаска птица ме покага. Иначе, кога ми помине црна мачка пред пат и у кола сум застанувам и искачам вече 3 жегори насад, лукам па продолжувам. Што ќе ви увери дека денес можеби не е вашиот ден? Црна мачка, отворен чадор во затворено, можда пуштена машина за перење на празник. Тоа сигурно. Да, некој си? Не, врска. Може би црна мачка, не знам. Ке чукнам, ајде, ке чукнам во дрво. Не, дали практикувате? Не, да. Ево. Што ќе Дрво на дрво. Па црна мачка чекло 3 метри на камче. Да, пуштена машина за време на празник. Да, празник не переме на празник. Пу. Ќе чукнам од дрво. Имате ли некој ритуал за среќа? Не, нон-стоп Ако сме биде. Ако ми тргне, може да кажам, ајде Маша Лазарно, нека се случуваат убави работи. Пу. Не, ќе чукнам удра. Да. Тоа малку за машината за перење може, ама мачка Или не верувам. отворен чадор на затворена просторија? Ни тоа не ме плаши. Машината? Машината, да. Деме као за Господ, нели? Да. Пази ме. Имате ли некој ритуал за среќа? Да. Конкретно за факултет, морам со тоа пенкало што сум вежбал, со тоа да полагам. Исто е со пенкало. Да се суеверна личност. Не, ни случајно. Не баш. Би поминале без проблем од бандера во буква на Л форма. Сега поминав. Сигурно нешто ќе се помисли, ама од друга страна ќе помислам дека тоа не е баш така и повторно позитивно ќе размислам и тоа ќе донесе среќа. Дали се сметате за суеверни личности? Се сметаш бе? Тешко брат. Поминал покрај бандера, под бандера во Л форма наше? Не бе брат. А ако ти тргне нешто од рака, дали чукнаш во дрво 3 пати? Или пу ќе кажеш? Не, Имаш некој ритуал за среќа? не ам брат. Среќен сум едноставно и тоа е тоа. Сам ќе се ја несреќат. Ќе те увери ли нешто дека денес не ти е денот, пример ако ти помене црна мачка? Не бе брат, не. Не. Сам си го правиш денот. Само верува во Господ И пола работа е завршена. И пола работа е завршена, знаете. Другото е на нас. Фала ви многу. Тоа ви кажа. Нема проблем. Само имајте доверба во Господ и све ќе. Со верба сме на пола пат. А имате некаков ритуал за среќа? Не, позитивна мисла може би сам.